Советот на општина Чешиново Облешево денеска ја одржа 39-та редовна седница, на која беше разгледана информацијата за спроведување на проектот на СВР Штип, полициска станица Кочани, информативен центар за превенција, а беше донесена и програмата за работа на јавното претпријатие Облешево за оваа година. Советниците расправаа и по одлуката за покачувањето на услугата за мерење на сточната вага за крупен добиток, по одлуката за наплата на водење евиденција на движење на животните преку сточниот пазар во системот на АХВ. Правилникот за изменување и дополнување на Правилникот за систематизација на работните места во јавната детска установа Градинка Ѕвездички Чешиново во општина Чешиново Облешево и годишниот план за јавни набавки за оваа година на детската градинка Ѕвездички исто така беа разгледани на седницата на Советот. Советниците расправаа и по одлуката за поддршка и спроведување на проектот Зголемување на туристичкиот потенцијал на прекограничниот регион преку одржливо користење на културното наследство и по извештајот за извршувањето на буџетот на општина Чешиново Облешево за минатата 2015 година. Советниците го разгледаа извештајот за реализација на одлуките донесени од Советот на општина Чешиново Облешево за периодот 1 октомври, 31 декември минатата година, потоа по програмата за работа на Комисијата за родова рамноправност за оваа година и програмата за изградба и одржување на локални патишта и улици во општината Чешиново за оваа година. Советниците донесоа и одлука за усвојување на програмата за спроведување на општи мерки за заштита на населението од заразни болести во оваа календарска година.